Пред еден месец, председателот на Комисијата за заштита од дискриминација беше меѓу ромската заедница во Битола. Целта беше да ја представи комисијата пред ромската популација, зашто имало многу малку поднесени представки од нив. Секако дека неколку представки до нив се поднесени, исто така и до Народниот правобранител, но за жал, се уште немаме нели повратен одговор од самите институции. Председателот вети дека во најбрз можен рок ќе не извести за сите барања кои ги доставивме до комисијата. Исто така не мотивираше нас и секако ромската заедница тука да што повеќе може да се испраќаат такви барања, да се увиди точно каде општеството греши. Нели сега и за најмал одреден прекршок, ајде ако можам така слободно да кажам, да се обратиме до нив, што до сега не беше пракс. Ромската заедница треба повеќе да се запознае со своите права и за што може да се поднесе представка до Комисијата за заштита од дискриминација. Мислат дека ако се наречат со погрден збор, да речем ајде ѓуптин така, не би требало да се обратат до Комисијата. За жал, такво е, повеќето од луѓе од заедницата така мислат. Еве, јас јавно ги охрабрувам сите роми, не само од Битола и регионот, туку и од цела Македонија, да за секоја и најмал престап од страна на одредени институции или поединци, да се обратат до Комисијата за антидискриминација. Но, ако не знаат каде е, слободно може да дојдат во нашите канцеларии, тоа да го направиме заеднички. Од Бајерска Светлина појаснуваат. Зборот ѓуптин е навредлив збор. Нели затоа во 1971 година имаше прв светски конгрес, на кој што беа угледни луѓе, значи од светот, политичари, етнолози, министри и така натаму, од целиот свет, се одреди терминот зборот ром, што значи човек. На тој ден, на 8 април, се донесе и се одлучи да има и ромско знаме, и ромска химна. Јас верувам, после 40 и некоја година, мислам дека глобално во светот се промени таа свест, а верувам дека е во последно време и кај нас. Од Бајерска Светлина велат дека за поднесување представка мора да постои доказ.